Почитувани гледачи, добре дојдовте во неделното интервју на Радио Слободна Европа. Наш денешен гостин е министерот без ресор, господинот Неждет Мустафа. Господине министре, бидејќи сте задолжен за прашањата околу ромите во владата, моето прво прашање би било како би го дефинирале статусот на ромите во Македонија? Сметам дека ромското прашање во Република Македонија е од исклучителен важен момент. При тоа што денес во Република Македонија се има силна политичка можност да се артикулира гласот на ромите и да се постане како општествен глас, општествена положба да има ромската ситуација. Ова е силна не привилегија, него е една силна должност и за мене како министер без ресор задолжен за имплементација на акционите планови на декадата и стратегијата и поред постоењето во Собранието на Република Македонија пратеник, повеќе директори во владините ресори роми, градоначалник во локалната самоуправа, повеќе советници во локалните самоуправи на општините во Република Македонија. Сето тоа дава една можност да се ромското прашање поуспешно гура да се решаваат суштинските ромски проблеми кои што се од животно значење. Веднаш кога велам дека ова силна можност да се решаваат ромските проблеми, во исто време не можам да не потврдам дека и актуелниот живот на ромската заедница во населените ромски места се движи со еден успорен развој. Ние се уште ги имаме истите гетоизирани услови за живење на ромите во локалните самоуправи. Се уште голем дел од ромското население нема вода и канализација, асфалти и се уште голем дел од ромското население живее во мизерни субстандардни живеалишта. Но во исто време можам да истакнам дека владата на Република Македонија веќе во 2009 година, следејќи оваа тешка ситуација на ромите во Република Македонија, почна да ја отвора вратата на владениот буџет. Тоа значи дека ние веќе во 2009 година имавме буџет во декадата на ромите околу 24 милиони, односно 25 милиони и 534 илјади денари. И тие беа реализирани во областа на Министерството за труд и социјална политика, Министерството за транспорт и врски, во Министерството за образование и наука, во Министерството за здравство и во Министерството за култура. Веќе 5 години се спроведува декадата на ромите. Кога конечно ќе се почувствуваат резултатите од оваа стратегија? Сметам дека ние навистина ќе бидеме продуктивни во подобрување на екзистенцијата на многу сиромашното ромско население, доколку и понатаму правиме многу посериозни фискални импликации. Но тука мораме да бидеме внимателни. Декадата не е обврска само на Република Македонија за фискални импликации, за буџетски ставки. Ние веќе направивме неколку обиди, конференции, средби со амбасадорскиот кор и се обидуваме веќе 2 години да го привлечеме нивното внимание, да и они влегуваат во буџетските ставки, каде би можело да финансират токму таму каде што е сконцентрирана на акционите планови на декадата и стратегијата. Во последно време актуелен е проблемот со депортирањето на ромите од Франција, потек кој што беше критикуван од меѓународната заедница, од Европскиот парламент во Страсбур. Во овој контекст, каква е судбината на ромите бегалци во нашава земја? Јас први на вашето прашање кој зазеде силна европска актуелност во силни политички размери. И јас навистина многу жалам на модерната демократија, на модерната француска демократија и на лулката на човековите права. На една Франција со цивилизирана нација. Многу жалам што ми остава впечаток дека ромите се кај нив како една рециклажа кој што се собира и се фрла во отпад. Тоа е, со други зборови, многу ми велат дека француската влада, председателот на Франција, прави една силна депортација на една шака народ. Тоа страшно ме разочарува. Во однос на ваквата сериозна состојба мора да се види проблемот и од друга страна, дека европските модерни држави, особено Западен Балкан,
мора да им понуди на таквата социјална структура на ромската заедница една ресоциализација, не депортација или не враќање на местата каде што живеат покрај економските силни кризи кои што се наоѓаат. Дали тоа се обидува Македонија да го направи со косовските бегалци? Јас мислам дека Македонија тоа доста успешно го направи како модел. Тоа може да го гледат многу посилните демократски држави кои ја афирмираат која афирмира на нейната демократија. Ние и тоа со моделот на бегалците роми од Косово веќе неколку години успешно се сносуваме и сметам дека тука сме и доста успешна интеграција правиме на ромите во нашата држава. Инаку, земајќи ги ромите како рециклажа и фрлајќи го отпадот од една во друга страна, сметам дека тоа е срам на европската демократија и европскиот модерен тренд на човековите права. Дали се уште можеме да зборуваме за дискриминација на ромите во Македонија? Дискриминацијата е многу сериозен проблем и стар третман во однос на ромската заедница. Ние се уште се бориме, замислите, во модерни цивилизирани држави во однос на стереотипноста и дискриминацијата кон ромското население. Јас многу жалам околу тоа. Ромите не се тие кои што сака да живеат во маргините на цивилизацијата и во маргините на нивната екзистенција. Тоа се оние другите кои што ги тераат ромите да живеат во општествена нееднаквост. Ние една глобалистите по ромското прашање говориме дека дефинитивно ромите мора да бидат еднакви меѓу еднаквите и дека ромското прашање не смее повеќе да се третира како прашање кое што не заслужува силно внимание. Поради тоа ние ромското глобално движење почнуваме дури да ја промениме и нашата реторика во однос на ромското прашање. Сметаме дека нашето реторичко однесување по ромското прашање дефинитивно треба да завземе во европската политичка сцена сериозност, каде што треба да дури Европската комисија да се однесува доста посериозно. Не често препораките кои што ги донесува Европската комисија се доволно во однос на одделни држави кои што се однесуваат. Сметам дека тука треба да ја промениме тактиката и стратегијата во однос на приближувањето на ромското прашање одблиску, се додека не правиме силни фискални импликации, се додека не се приближуваме кон ромите и кон нивните гетоизирани услови за живење со силни фискални импликации, ние и понатаму само ќе станеме као силни говорници и демагози по ромското прашање. За крај кажете ми, како министер, колку често ги посетувате луѓето кои што живеат во Шута Оризари и колку имате време да ги слушнете проблемите со кои што тие секојдневно се соочуваат? Јас навистина го поддржувам незадоволниот дух на ромите. Веќе подолго време сум на политичката ромска сцена. Сметам дека ретко некој политичар не ром, а камоли па од ромите да може да се приближи повеќе или невладини организации ромски да можат повеќе да се приближат во ромските гетоизирани услови. Многу ми наветуваме дека ќе ги промениме нивната местоположба. Страшен е ромскиот живот и во Република Македонија. Страшна екзистенцијата. Тие живеат најмизерно, со најмизерни услови. И јас сметам дека тука и како министер без ресор се обидувам да ја променам нивната мотивација со тоа што правиме практични и оперативни зафати. Јас тука во владата на Република Македонија се ангажирам да оделиме средства сконцентрирани токму таму во соработка со локалната самоуправа на ромското население. Што значи тоа? Буџетски ставки, да се става канализација, вода, асфалтирани, улично светлување. Во тој момент кога ромите ќе имат веќе вода, канализација, асфалт, осветлување, во моментот кога и Република Македонија ќе продолжи храбро со силни фискални импликации да гради социјални домови, односно да им гради куќи на ромското население таму каде што живеат, во тој случај и јас и многумина други роми ќе ја вратиме довербата кон ромското население. Господине Мустафа, ви благодарам што бевте наш гостин. Благодарам на вашите убави прашања. Вам, почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Довидување до следната недела.